Трагедијата на Кратовскиот овчар по кој знае кој пат ги делегитимира институциите и ја покажа трулоста на сегменти од системот, особено кога во фокусот наместо превенција и санирање на проблемите во работењето, примат му се дава на собственото его. Би сакал да ги повикам сите медиуми, сите новинари, но и влијателни Facebook и Twitter ликови кои што некој од нив жестоко напаѓаат овој период, во еден директен разговор со мене да одговорам на сите нивни прашања. Проблемите не се решаваат со ТВ дуели и соочувања, а најмалку со грижа единствено за своето добро. Не е заверување, но во ситуација кога сечи живот, буквално виси на конец и покрај симпатијата за маката. Изгледа прилично антипатично обидот преку навидум неконтролиран гнев, да се каже дека некому баш сега му е дојдено до прослави и до музика. Ајде кај на здравје, поздрав до Филипчето. Значи нема свадби, нема музика. Поздрав. Оваа честитка на која толку многу и не достига слух, од друга страна не значи дека граѓаните не се свесни за состојбата. Ама за чудо, наместо кон власта, прстот со кој се посочува на одговорност, го вперуваат кон себе. Зетино е 100 динара, а некој зима по 9.000, 8.000 или 10.000 пензија. На шо каде е крај? Нема. Државата е, да ти кажам право, не ги напаѓам, например, се државата, него луѓето. А дел од таа држава се и пратениците. Ним постојано нешто им недостига за да може да си ја вршат работата за која се платени. И пак се виновни граѓаните од изгледа тие им ги фаќале местата. Па овие не можеле да најдат место за возилата со кои доаѓаат во парламентот. Немаше паркинг, пратениците закаснија, бидејќи немале каде да се паркират. Дојдете еден час порано. Мене ова не ме интересира. Вие сте должни да дојдете на време. За разлика од овие од Алијансата, за кои тешко се наоѓа место, нивните партнери од македонскиот блок изгледа ниту тоа го бараат. Оти нивниот лидер посочува дека тој толку добро си има паркирано во опозиција, па нема желба да се премести на подобра локација. Нити имам намера да се менувам со господин Зоран Заев. Тука има голема разлика во било кој поглед. Не ми е тој предизвик. И на крајот, може би е претежок предизвикот да се дојде до власта, но е формула за сите оние кои сакаат, например, да си го сменат идентитетот. Колку читаш, толку тониш во македонизму. Колку читаш, се пронаоѓаш дека си бугарин. И така, читаш едно време, 2-3 месеци не спиеш и се разбудуваш како бугарин. Нашите соседи се разбудија и решија да го избришат оној што стимулираше нереални соништа, покажувајќи му дека и без да отворат книга, сватиле дека тој е веќе прочитан.